По 16-ти традиционален пат во Прилеп овој викенд ќе се одржи меѓународниот карневал Прочка 2017. Како и секоја година, организатори на овој настан се Општина Прилеп, Одделението за култура и Здружението на граѓани Прилепски мечкари. Овој карневал прерасна во вистинска атракција и голем промотивен бренд, не само за Прилеп, туку и за цела Македонија. Подготовките за карневалот започнуваат во петок со отворање на изложбата која секоја година е сведок на најразлични креации на маски изработени од учениците во основните и средните училишта, насочувани од нивните наставници по ликовно образование и одделенска настава, кои се партнери во целокупната организација. Централниот настан ќе се случи во недела, а тоа е дефилето на меѓународните маски. Најавено имаме присуство од повеќе држави, секако и од маските од Македонија. Вкупно околу 1000 учесници организирани во групни и поединечни маски. Стартот на дефилето ќе започне во 13 часот од Центарот за култура Марко Цепенков, за да заврши на плоштадот Методија Андонов Ченто. Организаторите апелираат сите оние кои сѐ уште не се пријавени, а сакаат да учествуваат на карневалот, да ја посетат страницата на карневалот, каде има пријава која можат да ја испратат по електронски пат или пак непосредно пред карневалот во билетарницата на Центарот за култура Марко Цепенков. За најубавите маски ќе има и награди во неколку категории, за кои ќе одлучува стручна жири комисија. Едно здружение, тоа е Прочкари, прави маска која не е видена досега на балканските простори. Маска која ќе даде еден поттик за размислување и запознавање со нашите традиции и обичаи. А паралелно со тоа и средните училишта изготвуваат интересни маски. Одбележувањето на карневалот, како и секоја година, традиционално завршува во понеделник со ручек од постно гравче кој го даваат прилепските мечкари во манастирот Свети Ѓоргија, кој се наоѓа над Вештачкото езеро.